Во Македонија нема владеење на правото со оваа власт на ДУИ поддржана од СДСМ. Владата не може да решава проблеми затоа што и самата е проблем. Дециден е претседателот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицкоски. Граѓаните, вели, имаат чувство дека во Македонија не владее право, туку владеат политичките елити на ДУИ и СДСМ. Тоа може лесно да се види ако се спореди индексот на владеење на правото на меѓународната организација World Justice Project во 2015 со 2022 година, пишува Мицкоски. Македонија во 2015 година била на 44-тото место, а во 2022 63-тото место. Во Македонија со оваа влада нема владеење на правото. Владата не може да решава проблеми, затоа што оваа влада е проблем. ВМРО-ДПМНЕ, вели Мицкоски, може да го врати владеењето на правото во Македонија, а за тоа повтори дека се потребни предвремени парламентарни избори. Имаме план. Знаеме како да го вратиме владеењето на правото, а не владеењето на малкумина политички измамници. Потребни се избори за да може Македонија да тргне напред. Освен индексот на World Justice Project, кој е инаку меѓународна организација која за цел има да работи на јакнење на владеењето на правото во светот, слабиот резултат во македонскиот правосуден систем во низа го покажуваат последните анкети спроведени меѓу македонските граѓани. Довербата која уживаат истражните и судските органи е многу блиско до нулата, односно само 3% од граѓаните целосно веруваат во обвинителството, а 4% во судството, според последната анкета на ИРИ. И анкетата на Еврометар покажа најмала доверба од граѓаните во обвинителството, или само 7%, а во судството 6%.